институции, ваши екселенции, представници на меѓународни организации, здруженија, жени земјоделки, дами и господа, ви посакувам добре дојде и ви благодарам за вашето присуство на денешниот настан, кој овој пат го посветуваме на значењето на жените од руралните средини. Оваа конференција ја организираме по повод Меѓународниот ден на руралната жена и ова е една убава можност сите заедно да го поддржиме движењето за економски и социјален развој на руралните жени. Би сакала дополнително со оваа конференција даваме поддршка и охрабруваме сите жени кои што активно работат во областа на земјоделието да продолжат да бидат значени чинители за развој на земјоделството како стопанска гранка која што придонесува за одржлив развој на руралните средини. Во рамки на оваа конференција организираме изложба на производи на жени земјоделки кои што представуваат една убава инспирација и за останатите жени да се вклучат во процесите на производство на храна и снабдување на пазарите со храна, што воедно се надополнува и со денешниот ден, 17 октомври, кога го одбележуваме и Меѓународниот ден на искоренување на сиромаштијата. Па ова е еден повод да потсетиме дека токму искоренувањето на сиромаштијата, одржливиот развој и обезбеденоста со храна не би била можна без целосно вклучување на руралните жени. Ве поканувам по завршувањето на конференцијата повторно да ја разгледате изложбата која што е пред салата, а сега за почеток би ја поканила господја Елизабета Ѓоргиевска да даде поздравно обраќање. Добар ден на сите. Добре дојдовте овде денес во кабинетот на председателот на Република Северна Македонија. Ми представува исклучителна чест и задоволство да ви бидам домаќин и се надевам дека вакви средби ќе имаме што повеќе во иднина. За жал, ковид пандемијата не спречи да се дружиме порано. Меѓутоа, денес еве конкретно имаме убав повод, а тоа е поводот Меѓународниот ден на жената во руралните средини и ви го честитам празникот и се надевам дека барем малку оваа конференција, изложбата која што ја направивме овде во кабинетот, дека ќе овозможи малку промоција на сето она што го работите и да се покаже кој е всушност значењето на жената во руралните средини воопшто во стопанството во нашата земја. Ви честитам за прекрасната изложба, имав можност да ја видам и навистина се надевам дека и во иднина ќе направиме уште повеќе вакви изложби и на таков начин ќе се обезбеди подобар пласман на вашите производи. Ви посакувам успешна конференција, успешна изложба и понатаму по конференцијата како што рече Јасна, а се надевам дека ќе уживате. Ви благодарам уште еднаш на присуството. Следно ја поканувам господја Неда Малевска, извршна директорка на Центар за управување со промени. Добар ден, почитувани, добар ден и од мене. На сите ви го честитам, ви ги честитам овие три важни дена, а тоа е денот на руралната жена, денот на искоренување на сиромаштијата и светскиот ден на храната. И би сакала во име на Центарот на управување со промени да ви се заблагодарам за вашето присуство и изложба денес, бидејќи вие сте всушност коорганизатори на овој настан заедно со Националната федерација на фармери. Би сакала да се заблагодарам, да искористам оваа прилика, бидејќи имаме јавно презентирање на денешниот настан. Посебна да упатам благодарност до кабинетот на председателот, се извинувам, на државата, до првата дама и до сите вас, особено заради тоа што прв пат овој кабинет е вака отворен да може да прими толку многу жени во овие изминати години на овој начин преку поддршка на женското предприемништво да се афирмираат сите овие прашања за подобрување на состојбата на жените кај нас во државата. Воедно би сакала денеска на овој прекрасен ден да не зборувам и да бидам кратка, да не зборувам за проблемите со кои што се соочуваат жените во руралните средини, како што се пристап до кредити,
ограничен квалитет на образованието, ограничени здравствени услуги, да не зборуваме за сите овие последици со кои што ќе се соочиме допрва од енергетската криза, кризата со храна и сиромаштијата, него напротив на еден вака убав ден, сончев ден во овој амбиент, да се обидеме да зборуваме за визијата и за иднината, за тоа како би сакале да изгледа државата, како би сакале да изгледа руралната средина и жените во руралните средини, а тоа е да се отворат многу повеќе можности за економско зајакнување на жените, да ги охрабрам институциите да размислат за тоа како да организираат начин да го зголемат, да ги зголемат финансиите, да ги поддржат предприемачките и се разбира жените во руралните средини и фармерите со разни субвенции, да се зајакне меѓуинституционалната соработка и порака и покана до институциите, државните институции, особено до градинките, училиштата, здравствените установи, да купуваат земјоделски производи и во рамките на своите институции и секојдневни активности да ги пласираат овие земјоделски производи или овие производи кои што ги произведуваат жените. Ви благодарам и сигурна сум дека ќе имаме еден убав и пријатен настан. Ви благодарам. И господја Васка Мојсовска, председателка на Националната федерација на фармери, повелете. Благодарам, почитувана госпоѓа Елизавета Ѓорѓиевска, сопруга на председателот, почитувана Неда Малеска, извршна директорка на Центарот на управување со промени, почитувани амбасадори, дозволете ми да го искажам моето задоволство за денешниот настан во кој што нашите жени, жените од рурални средини, за прв пат имаа можност да влезат во резиденцијата на председателот, иако некоја од нас цело време си размислува како е, еве сега денес видовме и благодарност на првата дама која што ни овозможи таа можност, а всушност благодарности што ни овозможи да ги презентираме и нашите производи, односно направени од самите нас, од жените од рурални средини. Што значи жена од рурална средина? Јас ќе бидам нескромна и ќе речам дека е моćна оваа реченица. Таа е мајка, сопруга, сна, домаќинка, трудолюбива, вредна, посветена, покорена на традицијата и пред се благословена за тоа што го храни светот и уште многу други епитети би дала на оваа хероина, но да ја искористам можноста да ги кажам и предизвиците и проблемите со кои што се соочува таа секојдневно во нејзиниот тековен живот. За оние кои што не ме познаваат, исто и јас сум жена од рурална средина и сум Васка Мојсовска, доаѓам од село Тимјаник Негодино и целиот свој живот работам и екзистирам од земјоделство и сум првата жена председател на Национална федерација на фармери. Тоа представува за мене чест, а и одговорна функција, затоа што еве преку вакви некои активности и настани во нашата организација и тимот кој што се вработени, извршната канцеларија и управниот одбор, гледаме да го истакнеме гласот на руралната жена со активностите кои што ги преземаме и колку што можеме да ја направиме рамноправна со сите чинители во општеството, баш руралната жена. Националната федерација на фармери долги години лобира и ги застапува жените во руралните средини и можам да кажам дека тие со своите трудолюбиви и вредни раце прават прекрасни производи, но се соочуваат и со голем број на предизвици. Тоа се социјална исклученост, невработеност, недоволен пристап до јавни и здравствени, културни установи, недоволен пристап на линии за транспорт, недоволен пристап до информации и сето тоа придонесува да нашата жена од рурални средини се чувствува
маргинализирана, а самиот процент во кој што имаме 64% од нашите жени од рурални средини кои што вршат неплатена работа, покажува дека колку тие нивниот глас не е слушнат. Имаме 47% од жените во рурални средини кои што не се наоѓаат на пазарот на трудот. Само 5% од жените во рурални средини поседуваат имот на собствено име. И сето тоа придонесува да жената биде слаба, да е немоćна и да не е финансиски моćна, да може и да има некоја идеја да започне собствен бизнис, да не може да ја реализира токму од тоа што од таа причина што е кредито неспособна. Затоа, како организација, се трудиме секогаш да изнајдеме преку начини да истекнеме самодоверба на самата жена, затоа што таа едноставно овие традиционални норми и овие непишани правила кои што ги прифаќа од традицијата, немо ги прифаќа и се покорува на нив и не се спротиставува. Таа не сака да види дека имотот не е само на машките деца, не сака да се бори за своите права. Ние преку нашите активистки во организацијата колку можеме се обидуваме да ја спромениме таа свест, бидејќи сметаме дека единствено само преку од себе, ако почнеме, можеме да направиме големи промени. Јас се извинувам што имав подготвено говор, но ме обзедоа чувствата и емоциите од самиот ден и од самиот настан. Сакам само да искажам исто и благодарност до Неда, која што за денешниот настан, кој што ни дада подршка, и да кажам дека освен предизвиците кои што руралната жена се соочува на локално и на општествено ниво, таа се соочува и на глобално ниво. Голем проблем за нас жените од рурални средини е пласманот на земјоделските производи и ниските откупни цени, односно тоа што производните цени на нашите земјоделски производи се далеку повисоки од откупните цени. И сето тоа придонесува за уште поголема сиромаштија. Додека жално е кога овие земјоделски производи се откупуваат по ниски откупни цени, а овде во Скопје се продаваат по многу повисоки цени и сите потрошувачи кои што се овде или во другите градови за жал ги плаќаат по повисоки цени, но тоа е на грбот на земјоделецот. Значи, треба повеќе да се заангажираме во таа насока, кој го зема профитот од работата на овие луѓе. И затоа ние земјоделците често се прашуваме кој заработува на наш грб. За нас како држава е посебно значајно да се пристапи сериозно на овие предизвици, бидејќи ние сме аграрна држава. Според официјалните статистички податоци, 87% од нашата држава припаѓаат на руралните средини. Во нив живеат 49% од населението. 180.000 семејства екзистираат од земјоделство. Земјоделките и земјоделците во Македонија се соочуваат со многу негативни предизвици и проблеми, и тоа се одразува токму на жените кои што се маргинализирани, и тоа во руралните средини, и тоа секако придонесува за поголема миграција, не само од село во град, туку најчесто и од село во друга држава. Ние како аграрна држава која што имаме прекрасни услови за живот и за работа и за производство на храна, треба значително внимание да обрнеме на овие статистички податоци и значително многу треба сите да се заангажираме, да направиме и креираме мерки со кои што ќе го подобриме животот во руралните средини, а секако и да ја искорениме сиромаштијата и миграцијата. Исто така потребни си многу
поголеми, повеќе промоции на руралното население и на луѓето кои што живеат таму, креирање на мерки за вработување на жените, креирање на мерки за признавање на неплатениот труд на жените за грижа на семејството и изнаоѓање на решенија за жените од рурални средини кои немаат остварено право на породилно отсуство, боледување и пензија. Во овој период Националната федерација на фармери има значајна улога во економскиот опстанок и во креирањето и донесувањето на решенија токму за родителското отсуство. Ние како организација имаме координативна група со сите надлежни институции за ознаоѓање на правно решение за породилно отсуство и боледување на регистрирани индивидуални земјоделки и земјоделци и во скоро време овој 30 годишен проблем ќе биде минато, затоа што во самата таа координативна група се вклучени сите засегнати институции, тоа се Министерството за земјоделство, Министерството за труд и социјална политика, Платежната агенција, Министерството за здравство, УЈП, потоа Фондот за пензиско и здравствено осигурување и ред други институции, правниот факултет, се со цел да најдеме еден правен механизам за да можат овие жени или всушност земјоделци да си го остварат и тоа право за да не бидат дискриминирани. Тоа е еден посебен белег и како што го имаме во овие 30 години како еден начин дека ние сме дискриминирани, жените регистрирани индивидуални земјоделки и посебно сум горда што ќе успееме да го решиме ние како организација заедно со целата координативна група. Секако овие подршки ни се потребни и од други институции и така е еден апел за сите, значи кој што како нели со свој начин би можел да помогне во промовирањето на жените. Јас би била доволно, мислам дека доволно кажав, ви се заблагодарувам на сите и можете сите да ги вкусите производите на нашите жени од рурални средини. Темата на денешната конференција е предизвиците на руралните жени и нивните заложби. На оваа панел дискусија говорнички се жени од руралните средини кои ќе ги споделат со нас токму нивните предизвици и заложби. Тоа се госпоѓа Вангелина Пармачка, земјоделка од Беровското село Будинарци, госпоѓа Светлана Димова, земјоделка од село Чашка, госпоѓа Марина Тодоровска, председателка на Сдруженијето Агролидер и госпоѓа Фадрија Мустафовска, председателка на Сдруженијето Радика Д. Модератор на панел дискусијата е госпоѓа Билјана Петровска-Митревска, проектен координатор во Националната федерација на фармери. Повели. Ви благодарам еве вака и од наше заедничко име на сите, можам да кажам, кои што сега сме вклучени во оваа дискусија. Јас не би повторувала, многу кажавме за руралните средини. Имавте и можност тука да видите што конкретно, каква убавина и какво богатство се произведува надвор од Скопје, по нашите села, по нашите планини и што навистина ја представува и ја презентира Македонија. Тоа е нашата добра храна и нашите добри квалитетни производи. Оно што би можела да потенцираме дека навистина се соочуваме со голем број на предизвици во руралните средини, тоа сите можеме да го укажеме. Едни од најмаргинализираните кои што се уште ги водиме во државата како маргинализирани се жените и младите во руралните средини. Навистина се соочуваат со голем број на предизвици и затоа имаме и голема миграција од селата, посебно и на жени и на млади луѓе. Јас не би должела повеќе, би сакала да им дадам збор на нашите соговорнички. Би почнала со Вангелина Пармачка, која што е земјоделка од Беровското село Будинарци. Вангелина, што значи еве конкретно да се биде жена од рурална средина и со кој предизвик најмногу се соочува? Благодарам, Билјана. Пред да кажеме што значи да си жена во рурална средина,
Прво да кажам колкава е денес нашата благодарност, што за прв пат имаме шанси да дојдеме овде и да се дружиме со вас. И се надевам дека овие дружби ќе продолжат, затоа што од наша страна задоволството е преголемо. А за да се биде жена земјоделка во рурална средина, тоа значи да се биде многу вреден човек, многу истраен и многу домаќински да се работи и сето тоа што ќе се сработи да планираш понатаму мудро да го менаџираш. Исто така да се биде жена земјоделка во рурална средина, како и со сите други жени, значи да се бориш со природата, затоа што глобалните затоплувања веќе ни представуваат проблеми и ние жените мора повеќе да работиме за да дојдеме до тој производ или до таа количина на производи што сме ги сработувале предходните години. Предизвиците ги има повеќе, работата е тешка, затоа сме премногу благодарни што еве некој се сетил на нас да сака да ги вкуси нашите производи, затоа што тие колку што се тешки да се сработат и да се направат како домашни, органски, толку се многу и квалитетни и здрави и нашето задоволство ќе биде преголемо доколку тие се трошеле на вистина и не стојат дома да се расипуваат и да се скапуваат, туку кога ќе се сработи нешто, ќе се произведе, да биде тоа консумирано и потрошено, затоа што на вистина е многу прездраво, за разлика од тоа што го имаме тука во големите градови, во маркетите. Би дала сега збор на Марина. Значи, покрај Националната федерација на фармери, морам да истакнам дека ние имаме голем број на локални здруженија, лагови, кои што на вистина се неопходни и значајни во руралните средини. Без нив и ние како организација реално не би ги абсорбирале тие информации. Марина се доста активни во Агролидер. Значи, додека зборуваме за младите, вие соработувате и со доста млади рурални жени. Што е она што им треба на овие жени и со кој предизвик најмногу се соочуваат? Благодарам, Биле. Да, мрежувањето и соработката секогаш ни покажува дека само заедно сме посилни, можеме да постигнеме. Се слушам. Ние работиме на територијата на општина Кривогаштани, Долнен и Крушево и руралниот дел на општина Прилеп, воедно соработка со другите лагови и во повеќе рурални средини. Она што е најголем предизвик во моментот на целата држава е деградизацијата и депопуларизацијата. Веќе не е само проблемот дека мигрираат социјата, туку и луѓето што остануваат во селата повеќе не се занимаваат во секторот земјоделство. Младите во руралните средини сметаат, и младите жени, а и податоците покажуваат дека најголемиот предизвик е сиромаштијата. Не само кај нас, туку и на глобално ниво, и не попусто и целите за одржлив развој агенда 2030 од 2015 година е баш ги потенцира неопходноста од поддршка за руралните жени, особено во одржлива цел број 1 за искоренување на сиромаштијата и родовата еднаквост. Ако ги погледнеме податоците, најголем дел од земјоделските стопанства остваруваат приход на годишно ниво, каде што најмногу се носители жени до 2000 евра и од 2000 до 4000 евра. Ова ни покажува дека жените во руралните средини живеат во релативна, а со пандемијата од COVID-19 и во екстремна сиромаштија. Она што е дополнителен проблем за младите жени е ограничениот пристап до образование, пристапот до ресурси, како што спомна и председателката Васка, значи они не поседуваат имот, многу е потешко да дојдат до кредитирање. Многу е потешко и да аплицираат за мерки. Ако ги погледнеме статистичките податоци, дури од националните мерки, многу е мала искористеноста од жени во рурални средини. Патната инфраструктура се случува со големи случаи на дискриминација во однос на вработување во поголемите градови. За мажите е полесно поради мобилноста, движењето, меѓутоа жените и денес во 21 век се некако позависни во однос на движењето. Имаме села каде што со 13.000 жители, веќе напоменам општина Долнени, без детска градинка. Како ќе ги мотивираме тие жени да бидат активни на пазарот на труд или пак повеќе активни во секторот земјоделство кога нема кој да се грижи за децата? Децентрализацијата во развојот на социјални услуги е процес кој
што сепак еве почнува некако да се одвива, ама не е фокусиран на руралните средини каде што е најмногу потребен. Така да младите жени, освен грижата за децата, ја имаат и грижата за постарите членови на семејството во руралните средини. И тоа некако како традиционално да е. А сето тоа допридонесува за тоа тројно оптоварување на руралната жена и во репродуктивната, и во социјалната, и во продуктивната сфера да биде уште поголема, да тие сами не можат да се докажат пред заедницата, да ги покажат придобивките што заедницата може да ги има од нив. Не попусто викаме дека тие се невидливата нишка на одржливоста. И во последно време не само националните политики, дури на глобално ниво, тек сега увидовме дека ние оваа земја не ја наследивме од нашите поколенија, туку ја поземивме од идните генерации. А жените се тие, особено селата, што може да го одржат во ова и што може да ја дадат таа одржливост. Јас се надевам дека со вакви повеќе настани, со заедничка соработка, навистина ќе се направи подобрување. Ако се подсетиме во 2019 година филмот Медена земја, Атиџе тој е приказна не само за една жена и за едно семејство, за едно село, за нас сите, за еден цел свет. Тоа ни покажа сите предизвици што кои се соочува една жена. И некако тогаш постоеше дискусија дека не сите села се такви. Нели, да нема струја, вода, меѓутоа има многу такви села каде што жените немаат пристап. Ние имаме на 20 километри од Прилеп село со 300 жители, 80 деца без пристап до чиста вода за пиење. Пристап до пат, зимно време децата се дискриминирани да одат на училиште, особено младите девојки, и многу голем е процентот во 21 век од младите девојки што живеат таму што немаат завршено средно образование. Постојат многу предизвици. Јас само ќе напоменам дека заедно, како што спомнав и во делот и Медена земја, ни беше доволно да ни потенцира на реална слика што се имаме и каде треба се да работиме, дека за едно инклузивно и поправено општество како што се стремиме да бидеме, местото на руралните жени мора да биде препознаено, да се афирмира нивната улога и нормално да се создадат програми и мерки жените на вистина да ги осетат придобивките од тоа. Одлично. Фадрие, вие доаѓате од Дебар, сте председателка исто на Радика-Д. Значи, тоа е регион реално многу убав, еколошки чист, со многу убава природа, со потенцијали за развој, но за жал некако тој регион најмногу изумира. И најголемо иселување, според статистиката на што ја гледавме, имавме на млади и на жени. Изворно да слушнеме што конкретно во тој регион недостасува, на кое што треба едноставно да се работи. Се извинувам. Поздрав до сите и особено чест и задоволство ми е што сум денес дел од оваа панел дискусија и што сум дел од сите вие што сте присутни тука, што видов многу успешни жени предприемачки кои што произведуваат. И би сакала наредна прилика да се најдат тука и жени од Дебар, од Маврово Ростуш, од Центар Жупа, од каде што доаѓам и јас, и токму ги застапувам интересите на тие жени. Значи, ние како здружение сме регистрирани во Дебар, меѓутоа работиме со една поголема целна група, заради тоа што за жал во тој регион нема женски невладини организации и за жал многу е голем процентот на исклученост на жени од сите процеси на општественото живење. Ние како невладина организација во нашата мисија, како во прва област ја имаме вклученоста на жените, значи да го подобриме степенот на вклученоста, како втора економското јакнење на жените. Како што спомена Билјана, сите вие сте биле во нашиот крај и забележително е дека е многу убав, дека е еколошки чист, имаме река, имаме езеро, имаме добри квалитетни бањи, имаме убави планини за развој на сточарство и така натаму, меѓутоа сето тоа не може да ги задржи младите да останат во нашиот регион, заради тоа што во една прилика ми рекоа жените од воздух и од чиста природа не се живее. Значи, економската криза, невработеноста, младите ги демотивира да останат во тој крај, за жал. Се испразнија селата, останаа само старите луѓе. Имаме голем дефицити на кадар веќе и во училиштата, заради тоа што и наставниот кадар почнаа веќе да си ја бараат иднината во странство, заради тоа што
можам да кажам дека од секое семејство има луѓе кои што се во Швајцарија, во Италија, во Германија, во Словенија, во Соединетите Американски држави и тие кога доаѓаат 2 пати во годината пренесуваат искуства и кажуваат дека таму реално подобро се живее. И ради тоа сега веќе почнаа младите уште повеќе заради кризата која што сите ја почувствувавме после ковид пандемијата и енергетската криза и тешко дека може да ги задржиме. Меѓутоа, ние како здружение, благодарение на активностите и нашиот ентузијазам што го работиме со жените, се залагаме тие жени веќе што останаа, барем нив да ги мотивираме да можат нешто еве вака да бидат активни. Меѓутоа, кај нас е проблемот што тоа што менталитетот и традиционалните норми се уште се актуелни и доминираат, можам да кажам, во семејствата, заради тоа што жената сепак се чувствува како жена која што треба да готви, да пере и така натаму, а она останатото економското јакне не смета дека е област на мажот. И едно прашање за Славица Димовска. Значи, што ни недостига, тетка Славица, во чашка? Во населбата. Што ти недостига? Што е оно што е твој најголем проблем и што сметаш дека треба да се реши? Па да ви кажам право, треба да дојде човек, барем еднаш во неделата, да внимание да ми направат, да ми помогнат, било дрвце да ми донесат, било лекови да во аптека. Не само општо во населбата што има инвалиди. Не само општо за мене, општо и за други души, да има од општината еден назначен во неделата еднаш да дојде да ми помогнат, било мене, било на кој да е, и да си ги бидат платени тие луѓе. А што ти недостасува тебе? Мене ми недостасува човек да си направа муабет. Јас сум сама живеам во 4 ѕида, сама се борам, сама се трудам, а и ми треба и помош. Општината мора еден да ми најде човек да ми помага, барем, што ми е најтешко да ми помага. А тоа што можам да си го работам, сама си го работам. Тоа ми е најважното. Важни се луѓето, важно е да соработуваме, важно е солидарноста, која што некако во сите сфери, дали градски или рурални средини, ја губиме. Она што можеме да укажеме и што кажа Фадрија и тоа што го потенцира и тетка Славица, значи имаме голем проблем со стереотипните и традиционални норми кои што се во руралните средини. Јас не би одела со многу статистика, би излегле и со официјален еден слайд направивме. Можам да укажам само дека 67% од населението во руралните средини се водат како неплатени семејни работници, најголем процент 60% се жени, дури и во моментите кога остваруваат приходите на жените се далеку пониски и помали од приходите на мажите. Тоа е голем предизвик и голема работа на која што треба да се посвети. Традиционалните норми на вистина се големи бариери и голема дискриминација која што прават. Јас буквално би ве прашала и сите вас, еве би почнала првин од тетка Славица. Што, Славица, кај тебе некогаш те почувствувало најмногу така тешко, дискриминирано, едноставно некој што едноставно ти ја поставил некоја традиционална бариера да не можеш да реализираш нешто? Па ја да ти кажам право, сама се борам во животот, сама се трудам, одам, имам стварно проблеми, најголеми, многу тешки проблеми, ама ја се борам до последен пат. Не попуштам и ми викаат зошто вака зборуваш, зашто мене ми е тешко и сакам помош. Тоа ми е најважното и вие сте вредни, способни, сакам некој да ми помогне. И јас сум упорна до крај и тоа го терам. Тоа е до крај. Марина?
Пред 2 години интензивно во време на пандемија бевме на терен едно истражување на наша територија и ми остана вака, кога разговаравме со жениве и со мажите, во однос на наследството на имот, од 400 испитаници, 378 одговорија дека имотот ќе го остават на синот, така да и никој не ја спомна ќерката кај што имаше, така ми остави впечаток дека уште од родителите наследството на имот секој паѓа на синот, што од старт некако девојките, младите во руралните средини ги подведува до така пододредена положба. На пристапот до имот и пристапот до ресурси, имавме уште еден случај сега скоро, кога аплицираат девојки од рурални средини, и иако се компетентни и имаат вистинското професионално образование, многу тешко да можат да дојдат до работа во градските средини и претежно имаат преднос девојките од градовите само поради патната инфраструктура, можноста за достојна работа. Веќе се поставува и тоа прашање, а земјоделство работите, па да не земаш денови. Мислам, ова е уште нешто дополнително што пак ги доведува во една пододредена положба жените, девојките од руралните средини и во пристапот на вработување надвор од руралните средини. И она што веќе го спомна Васка, и системски некако доаѓаат да се дискриминирани баш во однос на правото да пристапат до породилно и родителско отсуство. Нема да одзема многу, би сакала само да споделам 2 мисли, мислам 2 цитати, не сакам да ги сгрешам, оти ми се баш од жени со кои соработуваме. Еве како се чувствуваат тие. Поради земјоделски активности кои ни се единствен приход во семејството, преживеав 2 спонтани абортуси. Жените земјоделки работат до последниот ден пред да се породат и почнуваат веднаш после тоа. На 40 дена веќе децата им се одбиени, кај многу од нив, и зашто мора да се вратат и да работат земјоделска активност. Мајка сум на 3 деца, регистрирана како индивидуален земјоделец и редовно плаќам осигурување, но за жал немам користено никакви бенефици од државата што ги користат сите други работнички. Ние како да не работиме. И уште една само кратка ќе бидам. Поради физичка активност се породи во 34-та недела во бременост. Бидејќи детето беше предвреме родено, потребно беше дополнителна грижа со што не бе во можност да ги завршам земјоделските активности и го изгубивме целиот приход од земјоделска дејност и останавме без финансии кои ни беа повеќе од потребни за прегледи за детето, за купување на прихрана и лекови. Овој са модел и се надевам со што го почна Васка дека свано ќе биде еден поттик да направиме поголема промена. Фала. Дефинитивно ние ќе соработуваме и ќе гледаме тоа заеднички да го решиме. Вангелина, што е она што може да се каже? Во Будинарци исто се соочуваат и во Источна Македонија со голем број на бариери, посебно во делот на родовата еднаквост. Значи, секој регион сам по себе си носи своји тежини, ама сите сме жени и сите патиме од исти проблеми. Многу од зборовите сакав да ги кажам, ми ги кажа соговорничките. Еве јас имам, да кажам така чисто некој пример, каде што мажот може само да ја изоре нивата, жената е таа која цела година ќе го бере тутунот, на крајот тутунот ќе се продаде и парите ќе легнат на сметката на мажот, затоа што тој почесто оди во банки, тој е шофер, жената дома треба да гледа фамилијата и децата, па над неа не е толку местото во институциите. И исто една друга случка која ја гледам, а не е вкусна за гледање и тоа мора ние да го искорениме, да бидеме силни, здружени да го искорениме. Жена со 4 деца, мислам тоа е проблем уназад кај што машките деца требало и можеле да учат, а женските биле као за дома, за домаќинки, па немале можност за одење во училиште. И сега истата жена што не била во училиште, сега е мајка на 4 деца, мажот учил и оди на работа или е послободен, таа дома со 4 деца ги чува кравите, ги мозе, работи на нива, мажот оди на пазар, ќе донесе дома по негова желба што сакал, што бендисел и што мисли дека треба за дома, и кога ќе дојде дома тој е уморен од пазар, треба да одмора, а жената со 4 деца ќе работи и во шталата и на нивата и ќе гледа дома да му угоди на мажот. Значи овде ние жените мораме тоа црсто да го искорениме заедно со помош на нашите институции. И јас тука, значи, би побарала и некако да се воведат некои нови мерки и да се даде малку на општините поголемо значење или некои финансиски средства за некои идни мерки, кои финансиски средства ќе бидат контролирани од државата, ама ќе бидат наменети само за рурални жени земјоделки.
И јас само би замолила, значи телефоните треба да се научиме дека треба да бидат ставени на silent. Убаво е вака да се значи на незвук. Убаво е да се слушаме и убаво е кога ни се дава можност пред толку голем аудиториум да ги презентираме ваквите размислувања, посебно и пред представници кои што доаѓаат и од амбасади, реално да се слушнат со кои предизвици се соочуваат руралните жени. Се согласуваш ли со мене, Фадрија? Повели? Значи, што се однесува до дискриминацијата, ја чувствуваме секаде и слични се нели потребите и проблемите на жените, да не се повторуваме со соговорничките кои претходно дискутира околу тоа, но јас сакам да нагласам една специфика што е кај нас баш актуелна заради тоа што во рамките на нашите активности работиме на области кои што се релевантни за жените, меѓу кои образованието. И сега во дискусијата со самите жени, мајки на ќерки, на прашањето што мислите за вашето дете во однос на неговото образование. Кажуваат дека има напредок и навистина има напредок за разлика од претходните години кога јас сум била првата жена првата девојка што сум се запишала 80-тите години на високо образование, додека сега тоа веќе за среќа е актуелно, меѓутоа сепак во изборот на професијата доминира семејните нели традиционални норми и жените одговорија дека мојата ќерка ќе биде учителка, дека мојата ќерка ќе биде медицинска сестра заради тоа што таа треба побрзо да заврши со образование, да се вработи, да биде послободна, да може да гледа деца, семејство, стари лица, за да може да ги обавува домашните работи. Значи сепак ограниченоста и дискриминацијата започнува од самото семејство и дека родителот не е тој кој што проценува реално дека ова дете ми е поуспешно без разлика што е машко или женско и можам да го запишам на машински, на електро или на медицина, туку вели ова е женско дете, треба да се омажи, треба да си одгледува семејство, треба да си има обврски во семејството и да биде добра мајка и домаќинка. И жените така во шега рекоа, ние ги спремаме девојчињата за туѓа куќа, што навистина тоа веќе би требало да се искорени, но треба да се работи на подигнување на свеста, првенствено на родителите, па и институционално и да се направи една навистина промена во тој регион, а не можеби и пошироко, не е тоа случај само кај нашиот регион, но доминира сепак она што ќе го одлучат семејството, а не самото дете. Мислам дека ги опфативме и самите норми кои што едноставно прават навистина голема дискриминација. Да, овие се реалните проблеми кои што се соочувам. Жените од руралните средини претежно беа истакнати за време на ковид пандемијата. Голем дел од жените и од оние анализи кои што сме ги правеле во рамките на Националната федерација на фармери, имаме случаеви каде што имаше и напуштање од работни позиции за да можат за децата да се грижат дома, согласно со тоа што немаше кој да се грижи посебно и за возрастни лица и за лица со попречености, каде што навистина жените не можејќи да го издржат тој напор, мораа да се вратат во своите домови и да работат. Ние имаме едно истражување кое што кажа дека 21% од жените велат дека го намалиле обемот на работа и дека од нив 13, кога станува збор за приходот, повеќе од 60% од жените укажале дека повеќе нема, ако продолжи пандемијата и наредни години, нема да можат да го издржат товарот и во производството на храна и во работата. Значи не можат едноставно, додека кај мажите тој процент е далеку намален на 13%, дека би можеле тоа и понатаму во тешки услови, но сепак тоа да го издржуваат и да го работат. Значи, би сакала едноставно на кратко сите да укажеме што она во сите ваши региони може би е слично, ама сепак можеме да истакнеме било забележано кај руралните жени од ковид пандемијата, со кој најголем проблем се соочиле. Би почнала еве со Вангелина. Значи, кај земјоделките жени, ковид пандемијата си каде што секаде се осеќа тука се осети на крај. Значи, ние си работиме дома, си произведуваме.
Сега проблем беше на крајот, кај што нашите јагниња останаа непродадени, самиот монопол овде се организира и си како најдоа изрека, па не можеме да извезуваме, не знам граници, сопремни, не знам ово, не знам оно, и првата година 2020 јагнињата ни ги зедоа буквално речено бадијала, како за без пари, не можевме да си ги покриеме трошоците што сме ги дале ни 30%, а камоли да се плати нашиот труд. Значи, овде пандемијата кај нас направи проблем, во секое подрачје, во секое производство е различно, за тоа нека кажете другите соговорнички. Адрија? Пандемијата кај нас направи, како и секаде, има последици негативни во смисла што во руралните средини единствен приход, како што споменав, се платата на мажот, и тоа мажи кои што повеќето се градежни работници, кои што работат сезонска работа, а во тој период тоа невозможено им беше и нивта да работат, така што буквално семејствата останаа без приходи. Тоа на жената и предизвика дополнителен товар, заради тоа што таа мораше да се грижи за семејството и за децата, да обезбедува на некој начин храна од она што го има како залиха, како што може да го производи, иако нашиот регион не е земјоделски, но она што го има тие како свое земјиште да го произведува, значи сепак жената се чувствуваше повеќе товар отпадна на жената, заради тоа што нели мажите останаа без приходи, без работа, физичката работа беше оневозможена и тие мора да бараат, иако беше оневозможено, некаков излаз, и тоа беше навистина проблем. Лепскиот регион сигурно беше тој Пелагонискиот најмногу како житница, каде што најголем дел од населението ни е вклучено во земјоделско производство. Како што спомнавме, од неплатени домашни работнички до екзистенцијално земјоделие, без пристап до права, жениве се сезонски работници, работат во небезбедни услови, им се случува и пандемија. Нашите истражувања и посети на земјоделски стопанства најпрвен беше стравот од дезинформации со кој што сите се соочивме, меѓутоа во руралните средини беше пренагласено, заради тоа што тие што немаат време да ги препроверат информациите. Карантинот и затворањето на локалните пазари предизвика продажба, намалување на приходот од продажба на земјоделски производи во некои семејства до 80%. Кога се воведоа мерките за социјална дистанца, се настана едно, како да особјам, конфузија кај жените, заради тоа што жените физички се послаби од мажите и претежно она што многу ме радува, барем во Пелагонискиот регион, е здружната работа. Особено летниот период, садење на пипер, на тутун, сето тоа заедно. Меѓутоа со мерките за држање на дистанција и се они веќе беа исплашени и тоа им беше за одлука да го намалат производството, односно површината која што би била посеена со некаква култура. Се продлавочи родовиот ја, се намали мобилноста, многу беа ретки патните линии. Значи имавме села каде што до градот жените не може да имаја само еднаш или два пати неделно линија да може да дојдат до град да се информираат, да аплицираат за дополнителни мерки што даваја поддршка, особено за семејства во социјален ризик. Најголемиот дел, мислам, најголемото влијание и до ден денес пандемијава сепак го има е во однос на растењето на цената на инпутите и пандемијата со COVID-19 и моменталната криза за земјоделско производство, со што земјоделското производство веќе не е рентабилно и одржливо, и тоа е она што, мислам, дополнително ќе ја продлабочи сиромаштијата. Јас секогаш користам, ако линијата на сиромаштијата ја земеме дека е таа една линија што покажува минимум приходи за едно семејство да живее еден нормален живот, тогаш во руралните средини, во земјоделскиот сектор, оваа линија веќе се станува подебела и понераскинлива и дополнително со моменталните случувања може да се продлабочи. Славица? Што едноставно, еве конкретно во Чашка, ви и како население и тебе, еве конкретно ви не достигаше. Што така со ковид пандемијата ви се создаде како проблем? Па да ти кажам право, не испаѓав никаде. Сама одев до продавните, ќе си ја ставам маската, ќе си купам, ќе појдам, имаше пазарче тука, ќе си земам. Воопшто надвор, само кругот во дворот си шетав, не се мешав со народ, никако. Бев како осамена, скроз, да, скроз осамена. Ако сретнам вака
по пат вака како оди човек, сам ќе викам, еј, што правиш? Ќе викнам. И ели од прозорец. Од прозорец дома никако не влегува, ја не одев никаде, не шетав, со никого не се дружев, скроз бев осамена. Начисто. Осаменоста, најголем... Најтешко ми беше, ама навечер, да се тешев со телевизорот. Да. Телевизорот си опуштам, дете си гледкав, нешто низ дворот, цветчиња, ружички, ќе си навадам, а не се дружев, не се мешам воопшто. И сега не се мешам. И сега сум Да. поповлечена. Од тоа сум поповлечена, не сум многу вака. А си викам, одјам ќе викнам, ќе отворам, што правиш, што ќе речам. Си разговарам, од дворот па си разговарам, многу друштво не. Не друштво. Дома не причам. Да. Ради уште не е сигурно. Да. Тоа е многу ете. Да. Осаменоста да, тоа не направи и тоа беше еден од големите проблеми, да. До 6 сатот ќе кружам околу куќата си, она да ми си кружам, а после 6 заклучувам и више надвор не. И Да. телевизорот ќе се пуштам, ќе си гледам телевизија, било на прва, било на втора, највише вестите ги гледам. Да. Ете, тоа е најважно, ама денеска не си осамена, денеска сме и сите сме вака, многу е значајно кога почнавме со реализација на вакви настани, веќе сваќаме дека не сме сами и дека треба заеднички да действуваме. И да создаваме и подобри услови за живот, но и подобро действување не само во руралните средини и во градовите. Значи, важна е самата конекција и да не постои поделба на град и село. Еднаш да треба да научиме дека многу треба да соработуваме. Да. Ја имам пријатели, имам и... Све имаш. Се имам, ама кој ќе гледам дома, немам како да немам ништо. Да. Само телевизорот ми е. Да, тоа е. И јас тука би сакала за крај да ви поставам еве вака едно прашање. Знаеме дека многу е важен сегмент кога зборуваме за жените од руралните средини и економското јакнење. Кои ваши едни препораки би ги дале сите? Би почнала од Фадрие, еве сега од таа страна. Значи, која е ваша препорака на што треба конкретно да се работи? Значи, споменав дека жените од руралните средини од нашиот регион не беа доволно вклучени, меѓутоа последниве неколку години ние сме задоволни со онаа слика што ја гледаме, што веќе тие почнуваат заедно да се собираат, да се организираат. Ево вчера 11 жени за прв пат беа присутни на настанот што беше благодарение на вашата покана што ја имавме. Значи, она што почнаа жените да излегуваат од дома, да почнат да се дружат, да осознаваат туѓи искуства, да учат од тие туѓи искуства е еден позитивен пример, а понатака и информираноста. Жените не се доволно информирани за мерките кои што можат да ги користат, заради тоа што тие сите немаат доволен пристап до информации, интернет да користат и слични тие работи. Значи, наш предизвик е сега жените да можеме да ги поттикнеме и да ги охрабриме да бидат активни првин, а потоа и да осознаат што можат како потенцијал да го користат од она што го нуди државата или пак странски донации за да можат тие да економски да оснажнат. Заради тоа што тие поседуваат вештини, добри ракотворки се, можат да произведуваат традиционални јадења. Нашиот регион е многу богат со природни ресурси, како што се дивото јаболко го гледам тука како ресурс кој што го користат за квалитетен оцет, шипинката, дренот, малинката, капинка и така натаму да произведуваат разни сокови, джемови и слични работи, чаеви, сето тоа. Меѓутоа, видовме дека од досегашното искуство потребен им е организиран пристап, дека жените сакаат да се дружат и да учат од туѓи искуства, меѓутоа потребно и локалната и централната власт да направи нешто повеќе да можат и тие да користат дел од тие мерки. И за да крај ќе завршам со тоа, жените од руралните средини на вистина заслужуваат повеќе. Ја мислам дека крајно време и итно е да општините повеќе се активно се вклучат, заради тоа што општините имаат таа уникатна позиционираност да можат да креираат мерки кои што одговарат на специфичните потреби на жените кои што живеат на територијата на секоја општина. Мислам дека не постои една мисла од Мишел Обама
нешто што ние како жени не можеме да го постигнеме, а особено ако видиме со колку предизвици се соочуваат жените од руралните средини, дека до ден денес остануваат така моќни и посветени на развојот на заедницата и се уште ја носат таа љубов и да ја преточат и да го чуваат традиционалното и да ја одржат заедницата, мислам дека сите заедно може да афирмираме нивната улога, а општините и нормално националните политики да бидат целосно насочени да интегрираат родовата перспектива и да овозможат активно учество на жените и развој на локалните заедници, на ова општество низ перспективата на тие жени. Ви благодарам. Твоја порака едно? Секој да може да си работи, да има едно парче лепче, да не биде прекумера, да си може да си преживее, ако е и чувче, и патлиџанче, и било што да е. Само да има слога, мир и добрина. Тоа е од мене. Ангелина. Значи, јас можам да кажам за Берово, како пост-ковид што се случи, ние инфраструктурно во Берово сме тешко поврзани, самиот регион си го прави своето. Жените земјоделки, значи, не можат да појдат до самите ниви, немаат некои основни услови, а за да биде животот и поинтересен, во корона кризата се укинаа сите автобуси поврзани со Берово и главниот град Скопје. Така да сега нашите, не само руралните жени, туку сите жени не можат да тргнат на пат. Ако не знаат или немаат своја кола и да не знаат да возат, мора да ангажираат и друго лице, што тоа е многу тешко, секој си има работа и основни други мисли за да го натераш ти да те донесе во Скопје. Значи, мора овде да се реагира во тие подалечните краишта, каде што сме изолирани, дали преку општинска соработка или преку некои други мерки, да ги охрабриме жените да можат да бидат поврзани со светот. Едно тоа. Друго, значи, нашите сите жени во Македонија се вредни, ама и нашите малешевки си прават своји чаеви, некои джемови, некои оците си произведуваат. И со една моја пријателка која беше за Србија и таму има забележено дека во месецот првата недела е како селски пазар и овде жените што имаат изработено, плетено, произведено, на тој ден изнесуваат. И тука доаѓаат и други нивни колешки, си разменуваат производи, дури доаѓаат и жените од градот. Јас мислам дека оваа идеја можеме да ја спроведеме во нашата држава, во нашиот регион, да направиме некој слободно пазарче, еве сличен на овој денеска, ама мислам дека ќе биде рентабилен и ефикасен и тука и ќе се дружиме. Тоа е, да сме здрави и живи, да бидеме вредни и упорни, мислам дека ќе постигнеме. Ви благодарам на сите четири, навистина имавте прекрасни излагања, со стварно добри податоци, со стварно теренски информации од самите села, од рурални средини, каде што можевме на самата публика да им го презентираме. Само за крај од самата дискусија можеме да донесеме и некои заклучоци, дека повеќе треба да се работи на подобрување и на креирање на мерки за социјално и економско подобрување, јакнење на жената од руралните средини. Треба посебно внимание да посветуваат општините во работата на самата да се развива во руралната средина, со тоа да се развиваат и самите жени кои што се маргинализирани групи. Не треба тука да ги заборавиме и во темнина да ги оставиме овие најневидливите. Тоа се и лицата реално со попречености кои што ги имаме ние навистина во Националната федерација на фармери со подршка од ВИ-ефект. Имавме еден проект каде што возможивме и градини за нив да се градат и да можат да си произведуваат. Во ковид пандемијата тоа беше нашата една заложба
заложба и активност треба да бидат видливи сите категории на луѓе и треба да се работи на оние правни механизми кои што треба да овозможат јакнење и развој на жената, како што е изнаоѓање на правен механизам кој што ќе овозможи жените да го остварат и сите земјоделци правото и на боледување и на родителско отсуство. И јас ви благодарам на сите, воедно ве поканувам уште да се дружиме доколку имам можност тука во отворениот простор каде што жените ги презентираат своите производи. Тоа е дел од оваа кампања која што ја носи и Елизабета. Значи, купувајте домашни земјоделски производи, која што е со поддршка од Шведската организација за развој на ФИЕФЕКТ. И она што би сакале да истакнеме една голема благодарност од сите нас жени, да ви дадеме една благодарница за целата поддршка во овие 3 дена, која што 3 недели што ја направивме од Ресен, па завршивме сега во Скопје. Еден мал скромен, да. Ајде да се сликаме сега ние. Да. Елизавета само би сакале со панелистките нашите да се сликаме. Не да?